Падна уште една жртва на кросоверите. Рено Сеник заминува во историјата. Како пионер во својот сегмент, овој компактен моноволуменец кој 26 години континуирано е присутен во гамата на францускиот производител, освои повеќе од 5 милиони купувачи. Но актуелната четврта генерација, представена во 2016-та, сѐ потешко се носи со пазарните трендови. Ако пред една деценија се продаваа по 160.000 примероци годишно, а пред две децении дури по 300.000, лани бројките едвај се искачија на 20.000. Затоа и нарачките се прекинати, засега само за стандардната верзија со пет седишта, додека продолжената Гранд Сеник изведба ќе биде достапна уште некој месец. Според програмата на Рено за финансиско опоравување, нема план за нивна замена, иако постои можност да се појават под друго име како кросовери.